Кикбоксерот Славчо Васков Пинда стана нов газда на фудбалскиот клуб Беласица. Тој деновиве и официјално застанат за Струмичкиот фудбалски клуб, со што стана и концесионер на стадионот Младост. Нито на клубот не му цветаат рози, нито пак стадионот е во добра кондиција. Пинда, кој признава дека нема многу познавања во фудбалот, ја купи Беласица, бидејќи сака нешто да смени. Еден од моментите за кои што се одлучих за да го земам клубо и практично стадионот со концесијата е гледањето на пропаѓањето на целиот стадион како таков и плюс како фудбал Беласица е на странно ниво или во трета лига, нешто не заслужува, значи се знае Беласица дека треба да игра во прва лига. Е сега јас сум, како да кажам, неискусен од тој дел, значи да не се правам оти ги разбирам многу работи во фудбало. Меѓутоа ќе се трудам да брзо ги научам основните работи и да ја вратаме Беласица таму кај што е место. Пинда денес имаш и краток состанок со фудбалерите. Побара максимална посветеност од нив. Целта е да се врати Беласица меѓу елитата, односно оваа сезона да се обезбеди пласман во втората фудбалска лига на Македонија. Не ги познавам случувањето во фудбалот моментално, как се движи се, меѓутоа доволно е тоа да се каже дека се на прво место моментално во таа трета лига. И едноставно само треба да се задржат тук. Има некои посериозни кандидати по пренесувањето на тренеро, дека има други кандидати кои ќе сакат да влеат во втора лига. Меѓутоа, сега по првите информации, кои што ги слушаме и играчите и нивните проценки, може многу лесно да... Не многу лесно, него се по малце по добра организација и труд и да се избораме да влеземе во втора лига. И тоа ќе биде голем подвиг за Беласица и за мене успех. Ако успееме да ја внесеме Беласица во втора лига, практично докажуваме дека Беласица полека ќе се враќа таму на кај што е место. Беласица се надпреварува во третата фудбалска лига Исток. Во моментов се лидери во ова надпреварување. Реални шанси за втора лига има. Паралелно, Пинда најавува и враќање на стариот сјај на стадионот Младост.